Разговараме со голманката на Деспина, Иман Шливо. А есенската полусезона, интересно е што прими малку голови. И благодарение на тоа Деспина е на четвртото место на табелата. Да. Што мислиш за првата полусезона? Па да е било, да е солидна била, да смо можда могли мало боље, могли смо. Да, примила сам 11 голова, можда сам могла мање. И... Можеш уште подобро? Да, да, мислим да мог. Да ни кажеш за твојот стил на одбрани. Не си многу висока, голманка многу успешно браниш. Да, не сум. Што се случува, како е твојот стил? Па стил е више волим да играм ногом и да то буде оно у игре. А не да се бацам и да нешто тоа. Више волим игру ногом. Што ти ни кажеш за надпреварите? Дали лесно беше да се победат овие што ги победивме? И како гледаш новие три екипи што се над Деспина? Па те што су изнад нас, можда можемо да играмо са Тиверијом и са Каменецом, а да е Љуботен мало изнад и да су мало болји од нас. Зошто се одлучи да бидеш голман, а не например во нападот? То сам с братом се увек сваѓала. Ко ќе да брани, кажу тамо едно друго ми, тум се свиѓало едно ми. Ова презиме Шливо, за нас што сте повозрастни, многу ни значи. Ние се сеќаваме дека имаше еден Етхем Шливо, играше за Југославија на светско првенство во Шпанија. Да. Да ни кажеш за тоа презиме? И за тоа Етхем Шливо, дали го познаваш него? То ми е деде брат. Дали настапуваш за репрезентацијата на Босна? Да, играла сам и од U15 до позива репрезентација и футсал. Кои се таму резултатите во репрезентацијата? Па таму е било се две добри резултати. Сад футсал смо играли квалификација за европско. Мало нам ја фала да прođеме. Значи родена си во Сарајево, еден голем град. Да. Прилеп е дост, многу помал. Како се снајдуваш овдека во Прилеп? Па не ми пуно требало, мало е малија град. Каде го поминуваш слободното време? Па или изаѓемо да прошетамо мало или смо кучи и одмарамо по тренинга. И... Дали гледаш овдека кога има надпревари во Прилеп кога игра машкиот фудбал? Па, дали те интересира победа? Да, одемо кад играју овде, гледамо и гледамо и. И што мисли за тие надпревари, голманиве, како се тука? Па да, има еден, како се зове, да, да е баш победа? Добар, да. Тофиловски е да. Голо. Ти се допаѓа како тој брани? Да, добро брани. Сега се ближи овој почеток на пролетниот дел од првенството. Да. Веќе в недела со Борец. Како да. Гледаш на... на овие надпревари што предстојат сега. Дали може да се повтори истиот успех од Есеновска, да се задржи ова четврто место? Па може да се задржи, али да мислим да можемо и боље него на прошле полусезони. Да можемо да играмо пуно боље и да пробамо можда да будемо трачи, јел? Јел ако не иде да останемо, ќе смо сад четврти.